Еврокомесарот Јоханес Хан го праќа правниот експерт Рајхард Прибе да дојде во Македонија за да помогне во спроведување на реформите од правниот систем. Европската комисија праќа тим од искусни експерти за да бидат советници на владата во следниот период. Во сообщението кое го испрати Хан, стои дека Прибе со неговиот тим ке работат на спроведување на ургентните реформи, кои се дел од пржинскиот договор. Тимот на експерти за време на посетата на Македонија ќе имаат за задача да го скенираат целиот систем, да ги детектираат сите слабости. Европската комисија ќе постави конкретни рокови до кога треба да бидат спроведени реформите. Веќе во понеделник, премиерот Зоран Заев во придружба од тим на министри во Брисел ќе разговара за приоритетите со кои ќе се соочи земјата. Предвидено да се сретне со високата представничка за надворешна политика Федерика Могерини и еврокомесарот за проширување Јоханес Хан. Од Европската комисија вела дека се подготвени да работат со новата влада, но и со опозицијата за Македонија да продолжи на евроинтегративниот процес.